Засилени контроли во такси возилата ќе врши Управата за јавни приходи во наредниот период. Посебен акцент се става на издавањето фискални сметки и почитување на одредбите од Законот за регистрирање на готовински плаќања. Контролите ќе се спроведуваат во соработка со други надлежни институции низ целата држава, особено во туристичките региони, каде што во летниот период е зголемена фреквенцијата на патници и активноста на автотакси превозници. Даночните обврзници кои вршат автотакси превоз должни се да користат мобилни фискални апарати, да го регистрираат остварениот промет во фискалниот апарат, да издаваат фискална сметка за секоја услуга во готовински промет, да го евидентираат прометот во книгата на дневни финансиски извештаи за секоја фискална каса поединечно, да го уплатат дневниот промет на трансакциска сметка кај носителот на платен промет најдоцна наредниот работен ден, да имаат јасно и видно истакнато соопштение за задолжително барање на фискална сметка од страна на корисниците на услугата. Доколку граѓаните имаат сознанија за неправилности поврзани со автотакси превозот или неиздавање фискални сметки во која било дејност, ги охрабруваме да пријават, стои во соопштението од УЈП. Оттаму апелираат до сите автотакси превозници, како и до сите даночни обврзници, да постапуваат согласно законските прописи, со цел зајакнување на даночната усогласеност и подобрување на даночната дисциплина. Почитувањето на обврската за издавање фискални сметки и користење мобилни фискални апарати не е само законска обврска, тоа е придонес кон правично, транспарентно и фер работење на сите економски чинители, велат од УЈП.